41 нов случај на болниот коронавирусот на бродот Diamond Princess, кој е под карантин покрај брегот на Јапонија, со што вкупно досега се регистрирани 61 случај. На овој брод, според информациите на Министерството за надворешни работи, се ногеат и тројца македонски државјани. Стотици патници се затворени во своите кабини. Тестирањето е во тек. Вкупно 3700 луѓе, патници и членови на екипажот, се превезуваат со крузерот, кој најмалку две недели ќе биде под карантин на брегот на Јокохама, близу Токио. Јапонскиот министер за здравство Като вели дека се презема се за да се спречи ширењето на инфекцијата. Нокору жоуин-жоукјак на катагата нисуитева, хики зузуки Сендај ни тодоматте итадаки, кјакшисти де тајкио шите итадаји ториますа га, жоуин-жоукјак на катагата на кенко жоутај на какунин о сајусен шицу, мата кансен боши ни тумете итадаки. 万全の対策を講じることとしています。専門家の意見を当然踏まえながらですね、重症化しやすい、これ前最初の時申し上げましたが、高齢者とか基礎疾患がある方々、そして今回陽性反応が出たの濃厚接触者に対する必要な検査については、速やかに検討し、実施をしていきたいという必要な検査を実施していきたいというふうに思います。 Проверките на бродот започнаат како еден 80 годишен жител на Хонг Конг кој минатиот месец патувал со бродот, се разболел од коронавирусот. Тој се качил на луксузниот брод во Јокохама на 20 јануари, патувал до Хонг Конг, каде излегол на 25 јануари. Уште еден крузер е под карантин во Хонг Конг, откако 8 поранешни патници се разболеле од вирусот. На овој брод има 3600 луѓе, но досега кај ниту еден не е потврдено присуството на вирусот. Бројот на загинати од новиот вирус во Кина се искачи на 636, вклучувајќи и лекар, кој се обидуваше кај властите да го вклучи алармот за заразата од оваа болест уште во декември. Неофицијално, 34-годишниот доктор Ли Венлијанг дури и бил казнен за ширењето гласини. Тој работел во болница во центарот на епидемијата во градот Вухан. Преку социјалните мрежи самиот објави дека е потврдено дека е заразен со новиот вирус, од кој досега се заразени над 31.200 луѓе ширум светот. По смртта на Ли Венлијанг, формирано е посебно тело составено од владени представници кои денес капатуваат за Вухан за да го испитаат случајот. За луѓето Ли ќе остане паметен и чесен човек. Ай, само еден хор. 就最后也没挺过这一关，那剩下的都是不能说的，也就不说了。他所展现出来的就是一个对社会的一个负责任的态度，他非常诚实守信，所以我觉得，对这个事情，我觉得全社会都要进行反思的。 Од денеска во болниците во Шангај, Вухан и Пекинг роботи помагаат при првичните прегледи, диагностицирање и медицинска нега со цел ублажување на притисоците и ризиците врз лекарите и медицинските сестри.